Некогашните свештени лица кои од разни причини го изгубиле својот чин се уште ги посетуваат домовите на христијанските верници со цел да им осветуваат вода, особено пред големите верски празници. Досегашните власти не успеале да ја запрат нивната незаконска работа. Мислам дека тука треба да покаже правната држава, тука и судовите и полицијата, што ете, да, и управа за приходи, да покаже кога треба, е сега на свештеници кои извршуваат активна служба, а се во тешка економска положба, посебно го нагласи криминатиот пат, па малку ни се налутија и во јавноста кажаат тие од УИОПА дека не било така, ама ве се покажа дека е така. Владиката Петар со пример ја илустрира ангажираноста на УИОПА во случај кога требало да се собере данок од свештено лице кое легално и признато ја извршува својата работа. Но тоа до сега не било случај со расчинетите црковни лица. И по однос на долгот што го должат човекот, отец Илија Лажовски таму во Мариово, кој во целата година дали има една или две крштевки и таму што може да се случи 8 до 10 погреби да изврши, ништо друго нема таму, никакви други приходи нема, а и да ги има тие приходи, тоа се минимални, бидејќи станува збор за луѓе кои немаат никакви приходи, тие таму што се старци и старици, едве тие преживуваат ако некој од нивните најблиски им даде некоја паричка или странство кој им пуштат, па за тоа гледате вие, имавме и дори убиства, мислејќи некој од тие наркоманите што таму и ги тероризираат, им ги земат парите и ги убиват и така натаму. Која зборува вистината во овој случај останало енигма, побарувањата се уште постоеле. Уште го должа човекот со некои 500 илјади и писмено побаравме, не ослободуваат ниту од оне што рековме, должност е да не бараат толка во голем за пензијски инвалидско надомест, а сега некој ќе дава, тој си плаќал тоа што требало да плаќа најнормално, ама тие го задолжувале на голема сума. И сега не можете да го задолжувате некој што нема приходи, па да плаќа огромна сума, а некој што има големи приходи, па тој да плаќа минимална сума или воопшто не плаќа. Ако може да се санкционира нерегистрирано предпријатие да не представува нелојална конкуренција, тогаш зошто тоа не се направи и со овие некогашни свештеници, прашува владиката Петар. Тој смета дека ако УИОПА од нив побара даноци, тие ќе престанат со својата работа. Црквата уште еднаш ќе се обиде да ги запре преку суд, а во меѓувреме на верниците им останува да внимаваат кого пуштаат во своите домови.